Во 50-те години, во текот на обновата на земјата по Втората светска војна, поради потребата од градежни материјали и определбата за индустриализација и нов економски развој во тогашна Народна република Македонија, се роди идејата за изградба на фабрика за цемент. Изобилството на основна суровина за производство на цемент Лапорец во близината на Скопје беше дополнителен мотив за изградба на фабриката која го доби името по селото Усје, покрај кое е лоцирана. Преку 4000 луѓе макотрпно работеа повеќе од 4 години, за во април 1955 година да биде пуштена во употреба првата ротирачка печка, со што започна производството на првиот и единствен македонски цемент. Пионерски почетоци, со минимална механизација и машини, но со максимален ентузијазам и решителност кај сите вработени. Многу брзо се покажа дека изградбата на цементарницата била навистина мудра одлука. Тоа беше време на изградба на цели населби и капитални индустријски и инфраструктурни објекти. Потребата за цемент растеше, а со тоа се разбиваше и новата фабрика. Катастрофалниот земјотрес во 1963-та нанесе огромни загуби, пошто разурнатото Скопје стана центар на хуманоста и солидарноста. Целта беше што побрзо закрепнување и изградба на ново Скопје, многу поотпорно на земјотреси. Вработените на Усје несебично и пожртвувано одговорија на овој предизвик, работејки без застој, денонокно. Зголемените потреби на цемент резултираа со изградба на трета и четврта ротирачка печка, пошто Усје набрзо стана производител со најголем капацитет во тогашна Југославија. Следејќи ги се поголемите потреби за квалитетен цемент, Усје продолжи да се развива и во текот на 70-те и 80-те години. Беше изграден и отворен рудникот за варовник во Говрлево, што овозможи воедначување на квалитетот на цементот. Се вложуваше во проширување на капацитетите, но и во модернизација. На крајот на 80-те и почетокот на 90-те беа вградени првите современи филтри, а беа изградени и нови силоси за клинкер, со што цементарница Усје стана пример за останатите производители на цемент во регионот. Од 1998 година Усје е членка на групацијата Титан, делејки ги истите вредности заедно со уште 13 цементарници и близу 200 други производствени погони во светот. Со влезот на групацијата Титан започна нов интензивен инвестициски циклус во цементарница Усје. Само во последнава деценија, во основни средства, опрема и нови најсовремени технологии се инвестирани повеќе од 80 милиони евра, од кои 36 милиони во заштита на животната средина. Токму како резултат на своите заложби и континуирани вложувања во заштитата и унапредувањето на животната средина, во 2011 година цементарница Усје ја доби А интегрираната еколошка дозвола, со што одново ја докажа својата предводничка улога меѓу големите индустријски капацитети во земјата. Сето ова влијае на довербата што купувачите ја имаат во производите на Усје. Во изминатите 6 децении, речи си и да не постои објект со капитално значење за развојот на Македонија што не е изграден со квалитетниот цемент од Усје. Во текот на изминативе 6 децении и денес, Усје континуирано создава вредности за вработените, купувачите, заедницата и за општеството во целина. Во годината кога прославува 60 години од своето основање, цементарница Усје представува современа компанија, лидер на домашниот пазар на градежни материјали и предводник во деловното обкружување со своите обштествено одговорни практики, за кои почнувајќи од 2009-та, 6 години поред ги добива највисоките национални награди и признанија. Следејќи го лидерството од групацијата Титан, цементарница Усје и во иднина ќе продолжи со успешната работа и ќе остане значаен фактор во економијата. Компанија која и понатаму ќе биде доживувана како дом, семејство, сосед, партнер, пријател, градител, лидер.